Почитувани, ВМРО-ДПМНЕ поднесе кривична пријава до Основното јавно обвинителство за генералниот секретар на Владата на Република Македонија, Драги Рашковски, за злоупотреба на службената положба и овластување при вршење на функцијата генерален секретар на Владата, со што извршил кривично дело од член 353 од Кривичниот законик. Рашковски ја употребил својата положба и овозможил именување на директори од страна на владата, без истите да ја имаат исполнето со закон потребната квалификација. Единствена квалификација која што тие ја имаат е партиската книшка на Социјалдемократскиот сојуз. Рашковски, од периодот на неговото назначување за генерален секретар, се до датумот до распишување на изборите, во повеќе наврати организирал поставување и именување на повеќе ВД директори од страна на владата, на лица кои не ги исполнуваат законските обврски да бидат именувани, но именувал луѓе кои не биле писмено предложени од надлежните органи, како на пример управните одбори за позициите за кои тоа било потребно. Социјалдемократскиот сојуз не бира средства и начин како целосно да ги партизира институциите во Република Македонија. Социјалдемократскиот сојуз поставува некомпетентни и нестручни луѓе на позиции и директори, се со цел партизација на секоја пора на општеството. Рашковски, од позиција на генерален секретар на владата, доставувал решенија без комплетна документација за именување на ВД директори на институции, а именуваните, кои требало да имаат писмен предлог за именување од одредена институција, го немале или истиот бил доставен до архивата на владата и заверен под именувањето на истите. Да, почитувани граѓани, дел од директорите на Социјалдемократскиот сојуз ги назначи да раководат со државни институции, не само што не ги исполнуваат условите за назначување на позициите на кои се поставени, туку и немаат соодветна квалификација. Ова е грубо и свесно кршење на законот, се со цел партизација на институциите и нивно ставање под јаремот на Социјалдемократскиот сојуз. За ова одговорност мора да има и за ова одговорност ќе има. Со незаконското поставување на директори, на лица кои не ги исполнуваат законските услови, во опасност се става нормалното функционирање на институциите, но исто така загрозени се и граѓаните, а е ставен во опасност и буџетот на државата. Рашковски и сите прекршители на законите, инспирирани или поттикнати од врхушката на власт, треба да знаат дека за сите незаконски дела ќе сносат одговорност. Одговорност мора да има и одговорност ќе има.